Основното училиште Рада Кратовче од Кочани денеска беше домаќин на втората средба која е дел од проектот за мултиетничка интеграција во училиштата. На средбата присуствуваа претставници од сите училишта од општината, со што се запознаа со ефектите и активностите кои ќе се спроведуваат во иднина. Во однос на проектот Мултиетничка интеграција, денес се одржува втората менторска средба. Овде се претставници од сите опфатени училишта во овој проект, нашите општински и Крсте Петков Мисирков од населба Оризари. Ферија води работилницата, а координатор кај нас во Кочани е и државниот просветен инспектор Диме Атанасовски. Директорката Гордана Манева изрази благодарност до сите учесници на средбата, а целта за состанувањето е и оние училишта кои немаат потпишано меморандум за соработка, тоа да го сторат, бидејќи е од особено значење за учениците. Исто во врска со ова се договоривме како да го водиме проектот, како течат работите и како иде тоа измеѓу ученициве од сите мултиетничка. Реализирани се неколку активности, а до крајот на годината се планира и спроведување на други тековни активности кои ќе им помогнат на учениците подобро да се запознаат.